15! Копши? Копши? Абе, кај си задребал сега, копши, ти? Ако, па што ќе правиш цела вечер? Како си задребал вака, па да? Како влезе, биле, ти? Па, отворено беше таа вратата, ѕвони, ѕвони, гледам, никој не ми отвара, а отворено, викам, ќе ме оплечка некој. А моите пак излегло, изгледа отишло у шопинг, отишло. Копши, да не имаш некој леб да ми позајмиш, да ти се наоѓа. Немам дома леб, треба да јадам, па да заем да ми дадеш. Ти бе леб, леб, зошто леб бе, бе? Ау, што ми се, па да јадам, знаеш што ми се случи? Па ја не знам што мислат овие од власта. Па и видиш како се поскупува, лебот поскупува. Ја више не знам што ќе се издржува. Идав вчера у тоа продавницата, добар ден, леб колку? 60 денара, ми вика. 60 денара. Ше вика, ба, бан бе, како? Па викам, зашто толку? Па вика, господине, тоа е, вика, 20 денара е лебот, 20 денара идат за стечајци, за буџет, за влада, за ова јавна администрација, вика, и 20 денара, вика, па ова кампањава што е све, владава што ги плаќа за кампања, мора да идат. Викам, што, кај отиде векот? И викам, еве, нема проблем, так си давам, си идам. Нормално. Денеска идам и викам, дај еден леб, ми вика 40 денари. И ги дам 40 денари, викам, што е, викам, нема да има више кампањи. Не бе, вика, нема леб, дечко. И еве се, па ти не се нормални, бе. И како сега, да ми дадеш малце лепче да кастам? Ба, бе, нема проблем, сега ќе дојде жента, ќе провери, бе, не, не. Еј, ти што ти е убаво, што ми е убаво кај тебе кога ќе дојдам, бе, види како мириса, чисто, ти кај мене, ова, ненормална, бе, жена ми. Зошто? Абе, 20 мачки чува дома. 20 мачки, тоа унутра корнеа, бе, што ти, као да умрел некој да ме сачува, Боже. Ами ти па отварај џамовите, нек се луфтира тоа што. Ја, па да ми избегаат гулабите, не сум булав. Ај, лежи си ти, ќе си земам ја леб. Види тоа второто шкафче. О, добро. К15!